Можам да кажам дека клучот на мојот успех е упорната работа што ја имам правено овој долг период 10 години и затоа сум успеала. Исто така љубовта поради овој спорт и жртвувањето, зашто целата моја енергија ја имам дадено за овој спорт. Јас сум Дрита Ислами, имам 23 години, тренирам атлетика и истовремено студирам економија, сум четврта година. На пример, понеделник, среда и петок одам и во теретана, каде што вежбам за сила, зашто е многу битно да имаш снага дур трчаш, а другиот дел, брзината и издржливоста, ја вежбам тука во стадион. Тренирам по 2 часа, можам да речам, некогаш и подолго, зависи од тренингот. Во атлетика можам да кажам дека јас сум една од најстарите, а имам само 23 години. Препорачувам жените да продолжуваат да спортуваат, иако и после завршување на средното школо, зашто повеќето тогаш се откажуваат. Последниве 2 години во нашата земја има напредок за финансиската поддршка од спортските институции, како што се Агенција за млади спорт и федерациите, но секогаш има простор да се подобрат, да се подобри финансиската поддршка, како тоа и моралната, зашто исто така и на големи и на мали успеси треба да се поддржуваат спортистите и да се мотивираат за понатаму. На младите им препорачувам да тренираат било кој спорт, не само атлетика, како првин за поздрав живот, но како второ може од рекреативни да стануваат професионалци. Треба да се пронајдете во некој спорт и да продолжите да го тренирате со задоволството.